Во шумата во која некогаш сите пееле. Во градот не го било, до шумата во која некогаш сите пееле, патот е долг, дури предолг. Ако чекориш полека, нема да стигнеш никогаш. Ако трчаш, ќе се замориш и пак нема да стасаш. Еве како порано почнувал денот во шумата во која некогаш сите пееле. Штом ќе изгреело сонцето, од една грмушка ќе излезала желка, ќе ја подадала главата од својата жолта кора и ќе запеела. Шуми бреза, цути дрен, уште еден стаса ден. Ако се говори вистина, желката била добра, но не многу умна. Таа и не кажувала некоја мудрост, зашто сите знаеле дека брезата шуми, дека дренот цути и дека денот изгрева по секоја ноќ. Но никој не се смеел, само што веднаш ќе запеел и ежот, што исто така ништо ново не ќе кажал. Сонце грее, сјае зрак, нов ден кај нас дојде пак. И тогаш качунките, јагликите, булките, врти попот, сите ќе се занишале и ќе запееле. Сонце грее, цути дрен, добар ден, добар ден. И сите во оваа шума со песна говореле, само старата букова пенушка крај потокот се мачала да запее. И секогаш истото ќе го кажала: сонце, ден, бреза, глок. Не знаела да пее и ќе молкнела. Штом потокот ќе го чуел тоа, сонце, ден, бреза, глок, чудно ќе ја завршил песната на пенушката. Клоко, клок, клоко, клок. Штом ќе молкнел потокот, буковата пенушка ќе се фалела. Ете, така се пее, ме чувте ли ја? Но никој не ја слушал. Сите ќе се смиреле. Во тоа време Славејот ја почнувал својата песна. Еден ден Славејот почнал да пее: чирулак, чирулак. Нема кај нас таков глас, никој друг, освен јас. Никој друг, шумеле јасиките и брезите. Никој друг, клокотало пенливото поточе. Никој друг, трепереле цветовите. Само јас, викала победнички буковата пенушка. Славејот учител по пеење не ги слушал и продолжувал: чирулук, чирулак, шумо моја, свете мој, ке го слушаш утре пак мојот пој. Твојот пој, сакале сите да повторат, но некои плашливо викнале оддалеку: идат мечката, волкот и лисицата, како гром да удрило во шумата. Свеќето се наведнало, животинките се скриле, птиците одлетале, а Славејот ништо не слушнал и не гледал. Пеел ли пеел? Грр, мечката прва влегла во шумата, почнала да кине јагоди, да ги гази синоличките и да мрмори, кога еве го и волкот. Грр, ги покажал забите и почнал да го брка зајакот, а итрата лисица предпазливо се доближила до грмушката на која пеел Славејот и го фатила. О, мало Славејче, жолто опавче, сладко залаче, рекла таа. Чекај, рекол волкот, не го јади, ќе го однесеме во нашата пештера и ќе го затвориме во кафес. Инаку е кај нас невесело, нека ни пее. Така е, рекла мечката. Јас како крал на арамиите строго забранувам да се изеде Славејот. Нека биде во нашата пештера и нека пее. Лисицата колку и да не сакала, морала да го послуша. Оттогаш во шумата никој не запел, па дури ни буковата пенушка не се пофалила веќе дека знае да пее. Еден ден во оваа шума стасало шекерното дете. Прва го видела од брезата брботливата сојка и запискала: иде некој, ни волк, ни лисица, ни мечка не е. Да не е дива свиња или риз? Не, пиштела сојката. Бело е, оди на две нозе, има нешто црно на главата. А желката, која била стара 301 година и уште неколку дена повеќе,
Мислела дека е најумна и просто објаснила: ако е бело, тогаш е снег. Еленчето й рекло: ама слушаш ли, оди на две нозе. Ако оди на две нозе, тогаш е штрк. Божем се сетила Желката. Пак Еленчето й рекло: ама има нешто црно на главата. Желката не се збунила и по трет пат рекла: како веднаш не се сетив, што има црна глава, тогаш е од жачар. Сите што го слушнале умното објаснување на Желката се исплашиле. Темјанушките, мајчината Душичка, Здравецот и другите цвеќиња се завиткале во своите лисја, треперејки и чекајки снег. Жабата рипнала од жолтиот водан цвет во потокот и се скрила под еден камен, плашејки се од штрк. Стојката, дроздалецот, кукалчето и другите птици се згрчиле во густите стеблаци, верувајќи дека навистина нешто страшно ќе дојде. Шекерното дете не знаело каква тревога предизвикувало и весело чекорело. Кога стасало до трите печурки под буковата пенушка, застанало и весело поздравило: добар ден, драги пријатели! Печурките ги симнале капите и се наведнале. Сите три рекле во еден глас: за нас нема добар ден. Детето се зачудило и прашало зошто за нив нема добар ден, а тие му рекле се: за пакоста на планинските арами и за украдениот славеј. Вистина е, се е така, рекол ежот, кој се извлекол од својата дупка. Се охрабриле и другите, Еленчето, Зајачето, Желката и Галебот, и му пристапиле на детето. Живееме со страв, рекле, мечката, волкот и лисицата можат пак да ни дојдат. И сите почнале да го молат шекерното дете да им помогне и да го ослободи пленетиот славеј. Би ви помогнало, само како, се замислило детето. Како, повториле сите. Никој не знаел како. Најпосле Желката предложила: да ги прашаме бубалките, може би тие ќе знаат. Да ги прашаме, се зарадувале сите. Пак Желката почнала да мудрува: еве, ако сака момчево да ме јавне, јас ќе го однесам до земјата на бубалките за еден миг, а може и мене да ме јавне, рекол Зајакот. Патот го знам и јас. Детето го јавнало Зајакот и ветило: ако знаат бубалките како да го ослободам славејот, јас ќе го ослободам. Зајакот потрчал како ветер, а Желката рекла: па не е лошо ни зајакот да го носи, и тој е брз.